околу Арбен Фетаи. Вие разговарате со него? Па, во последен период не, бидејќи не е тука. Тој не доаѓа на седници на влада? Не. Ако за секој работник три дена неоправдано отсуство од работа еднакво на отказ, зошто Арбен Фетаи е сѐ уште вице-премиер? На терен сѐ уште се видливи остатоци од местото каде е вршена експлоатација на реткиот минерал антимон. Дали, кога и во колкави количини повторно би се вршел ископ на оваа руда, се дилемите кои се наметнаа во јавноста по најавите за повторно отворање на рудникот. Кон крајот на јули минатата година, по низа пробиени рокови, свечено беше пуштен во употреба затворениот базен во дворот на Основното училиште „Невена Георгиева Дуња“ во Скопска Кисела Вода. Но и 10 месеци по свеченото отворање базенот не работи. Зошто и до каде се другите што ги градеше државата? Румен Радев не е, според мен, никаков нов Орбан. По изборите во Бугарија, дали Радев сам ќе прави влада, како ќе се постави кон ЕУ и Украина и што ќе се случува на релација Скопје-Софија?